Со музика, фолклорни настапи и продажба на книги, денеска беше прославен Денот на пролетта и Светскиот ден на среќата. Преку концертот „Мост меѓу изворното и модерното“, кој се одржа на амфитеатарот на платото пред Штипската библиотека. За да ја споделиме среќата, го одбележиме Меѓународниот ден на среќата и со овој огромен број на присутни во публиката, значи да ја направиме уште поголема, меѓутоа воедно значи и заокружување на оние осмомартовски денови, одбележување, значи, за Денот на жената, воедно најава на доаѓањето на пролетта, а со самото тоа и почеток на месецот април, месец во кој ја славиме, значи, наменет за книгата. Прекрасното топло и сончево време привлече голема публика, пред која настапија групата „Орнаменти“, фолклорната школа „Евроарт“ и штипскиот зумба клуб „Happy Time Dance“. А секако библиотеката на концертот не ги заборави ниту книгите. Во склоп на овој настан, еве, и имаме и свој продажен салон, значи ние вршиме продажба на книги и секогаш настојуваме да бидат поблиску до читателите и за да можат да си купат ако сакаат и книга. Задоволни од настанот беа и настапувачите. Чест ни е што сме денеска овде со нашите членови. Околу 25 членови настапуваат овој ден за Денот на среќата, воедно и за Денот на пролет. Програмата е дел од манифестацијата „Осмомартовски денови“, која трае во текот на цел месец март во реализација на библиотеката, додека денешниот концерт беше поддржан и од општината и Советот на млади. Меѓународниот ден на среќата се прославува насекаде веќе пета година по ред, а следи по одлуката на Обединетите нации во јуни 2012 дека владите ширум светот треба да превземаат конкретни мерки за зголемување на среќата на населението. Во Македонија се одбележува секоја година преку концерти, забавни манифестации, саеми на книга и други активности, кои им придонесуваат на луѓето кон чувството на исполнетост и среќа.